Посредбите со клучни представници на дипломатскиот кор во Македонија, поранешниот шеф на шведската дипломатија Карл Билд денеска разговараше со представници на парламентарните политички партии, а неговата клучна порака е дека почитувањето на Уставот, демократијата и Европа се чекори кои ќе ја придвижат Македонија. Имавте избори. Имате устав кој се практикува во сите европски земји. Понекогаш може да се јават проблеми, но следете го уставот и демократската пракса. Тоа е начинот на кој се решаваат проблемите во европските демократии. Свесен сум дека не сака да се сретна со мене, но нашата цел не е да се сретнеме со него. Имаме неколку други средби, во главно со политичките партии. Не сме тука за да се сретнеме со председателот. Социјалдемократите на шведскиот дипломат му порачале дека парламентарното мнозинство ја презема обврската да го деблокира демократскиот процес во парламентот согласно деловникот, уставот и законите. Од ДУИ топката ја префрлаат кај македонските партии, тврдејќи дека придвижувањето на работите зависи од СДСМ и ВМРО-ДПМН. ДУИ ги направи сите своји обврски во формирањето на новото мнозинство, сме ја дали нашата поддршка и правиме напори да се надмине ова криза. Но секако неопходно дека е потребно и олеснување од страна на нашите пријатели, но и ќе видиме како ќе дали ќе рефлектираат страните. Меѓутоа главната одговорност е паја на големите македонски политички партии, СДСМ и ВМРО. Во Тетово, Билд се наврати и на неостварената најава дека ќе се сретне со председателот Ѓорги Иванов и да сакаше премногу сум зафатен, вели дипломатот. Демократија, Устав, Европа. Ова се главните принципи и мислам дека нивното почитување ќе ја придвижи Македонија нанапред. Доколку одлучеше да се сретнеме, мислам дека ќе немавме време за него. Ќе се сретнеме со главните политички играчи. При пристигнувањето во така наречената извидничка мисија на Македонија, шведскиот дипломат констатираше дека не е на повидок решение на уставната криза во Скопје. Тој планира да ги сподели своите наоди со лидерите во Брисел. Билд неодамна на европските лидери им порача да се заинтересираат за проблемите во регионов, сметајќи дека постои ризик Балканот повторно да стане запалив, а искрата да потекне од Скопје.